како прво, јас сум Нела, како второ, овој пат се надам дека камера нема да ми се изгаси на сред снимање поради пуна меморија, затоа што избришам милион работа од телефон. Па, прилike да, тоа е тоа. Сега ќе снимам како јас се шминкам, односно само овој дел на лице, затоа што неќу понова да ризикувам цело за шминкање. Уствари тоа е увек исто. И тоа би било тоа. Можемо да почнемо. Само се надам дека ќе има доволно. Ништо повеќе. Подруго нанасам се прси, затоа што мислам дека тако е по-убаво, осеќамо ги оние. Колку е еднаков слој, би се отргне прстите ова. Ако сакате да го нанасате пудру, ја препорачувам с прсти, не знам, не ме е тако е полако, ама никад не го нанасете с меко четко и можете да го нанасете с некој тврдо четко, понабиена што е, или па с овие сунгери што ги има. Ама добре, ја препорачувам овако е. Тоа е тоа. Следеќи дел е дел на коректор. Имам ја палету коректор и взимам нијансу која е малку посветла од моја кожа, нанасам го светло четко, малку подолчек, се спаси убаво, размачам да не изгледа ружно. И ако имам некако значи тоа не е никад исто. Да, тоа е тој с коректор, следеќи дел е контура. Од исто овој палету само взимам вакво четко с кој можете да нанасете пудру, ама не знам, мене не ми толку. И взимам од овој потолен нијансу и малко, не многу, ставljam на образ. Од ово никад не знаете која е неприродна, тоа само може кажам. И доколку мислам дека не е изблендано доволно, земам четку, обично и доблендам га. Прилike е тој, после взимам од овие некој нијансу посветло и ставам вако горе на образи, за ако има некоја, како да кажу, да отскача контурата, односно на место на кој не сакам да биде, покрие га. Значи, еве, доколку има доле, јас ставам доле, ама сега нема тоа, не е видно. На сваки случај коса пуно покрива, така да тоа е голем плюс. Тоа е тоа што се тиче контури и коректори. Следеće што направу е зему обичен камено пудру и сетирам га. Ово е све за да не почне да се лизга, да тако може да се изразу. И да ставljam тотално на цело лице, а највише на делови кои сјајф, односно тоа носи овој дел испод очите. Малко чао. Тоа е тој, следеќи дел е... Убаво ги изгледате, да не изгледате како клона. И да, ако имате многу пигментуван руж, немате пред мене да правите грешка. Мислам, во всеки случај ќе се упие шминка, така да не е многу страшно. И последно нешто што го правам на лице е хайлайтер од овој палету, со некој мало четкишко. Еве, лайфхак плюс. Ово е затоа што немаше некоја намена. Мен фактички ово е заправо не ми е многу битно и затоа ставам било кој што мислам ќе ми еде вако нешто носо по-назлатно, ќе ставам некој од овие. Ама еве сега нешто неутрално, иду со овој и не ставljam превише, значи највише ставljam на образи и после малку нагоре го истерам.